Уредување на речните корита или остварување профит преку лукративен бизнис. Во Разбистри се, ја отплеткуваме пајажината испреплетена околу ископот на песок и камен од реките. Кој копа и кој печали на грбот на граѓаните? Каде има нелегална експлоатација што ги изголемува ерозивните процеси и го загрозува имотот и безбедноста на луѓето? Што констатираат водостопанските инспектори кога вршат контроли? Дали се работи според издадените дозволи? Ревизорот констатира недостиг од механизација кај АД водостопанство и системски слабости за ловење во матно. Гледајте во Разбистри се!